Евене во студиото, како што кажав, ќе зборуваме на една доста интересна тема за која што не сме разговарале во Македонија денес. Сигурно ќе го привлече вашето внимание во наредните минути да слушнете нешто повеќе околу тетоважите и тетовирањето. Има голем број на луѓе кои што секако сакаат да уметноста ја имаат на своето тело, се одлучуваат кон тетовирањето, уживаат во сето тоа. Имаме и навистина успешни мајстори по тетоважи во Македонија кои што тоа навистина умешно го работат, а секако и се наградувани низ низа манифестации и ивенти кои што се организираат во Европа и во светот, а се секако посветени за успешноста на тетовирањето и тетоважите. Имаме најразличен вид на тетоважи, од мали до големи. Секако се останува на одлуката на оној кој што сака да направи нешто на своето тело, кој што ќе треба да биде подготвен да го носи во текот на целиот живот. Колку сте вие спремни, не знам. Јас не сум подготвена да направам некоја тетоважа која што целиот живот ќе ја носам, но има такви кои што уживаат во тоа, а секако уживаат и тату мајсторите кога имаат можност и слобода да цртаат по човековото тело. Ова утро во студиото го имаме тату мајсторот Боби Кузмановски. Боби, добро утро. Добро утро до тебе и до моите гледачи. Ти благодарам што си тука. Не сме имале можност до сега да зборуваме за тетоважите и за тетовирањето. Еве ова утро ќе разговараме. Верувам дека има многу кои што се влюбеници во тоа да ете сакаат да имаат нешто кое што ќе го носат, како што кажав јас, до крајот на животот на своето тело. Па се бројот на луѓето, муштериите е се поголем и поголем. Значи, немаме веќе граници кој и како се тетовира. Значи, од 18 години па до 88. Значи, се е се повеќе и повеќе се луѓето тетовираат. Сакаат и не тук само една тетоважа. Велат, кога една ќе направиш, веќе очекува дека ќе сакаш да имаш и следна. Да, тоа е некоја непишано, некоја непишана зараза, јас кажувам. Една ставаш, па почињаш веќе да ги гледаш другите што се тетовирани и автоматски почињаш и ти, нели, ајде уштедна и така некоја зараст. Да, во која беше твојата прва тетоважа? Дали прво сакаше да тетовираш или да бидеш тетовиран? Прво почнав да се тетовирам. Па после тоа почнав, нели, да тетовирам. Тука во Македонија, ги правеше првите тетоважи. Да, беше ли така, една мала тетоважа, па потоа кон поголеми? Па не беше баш мала тетоважа на мојот родител. Првата тетоважа беше некој крст со бројаница, нешто така, нели, потрадиционално. А знаа ли твоите дома за тетоважите? Беа ли информирани? Кога одев да се тетовирам, да. Заедно си одевме. Добро е, затоа што има ли такви кои што ги кријат тетоважите и ги ставаат на места каде што не може да бидат забележени? Па да, има и такви. Обично помалите. Под 18 години сакаат тоа да го направат. А дозволено е под 18 години? Не е дозволено, нели? Имаме непрофесионални студија и тетовирачи кои тоа го прават, колку нели да добијат до популација. Ние што работиме професионално, тоа го правиме над 18 години или веќе ако детето е помалолетно, со дозвола од родител. Со дозвола од родител, да. Велиш дека ти започна да се тетовираш на колку години? Па тоа беше некој си 18, не знам, можда и порано. Да. И како потоа дојде, ете, интересот да токму ти започнеш да се тетовираш, имаш или може би предходно уметност. Да. Се занимавав со уметност и некако тетовирање ово искочи да биде некако најисплатливо околу уметници. Добро, кој беше тој што прв ти дозволи да го тетовираш? Родителот, татко ми. Да. Кај него беше баш? Кај него, да. И после тоа знаете како. Другар, другарка и така почнуваме да си се шириме. Да. Верувам дека е тешко некој да се одлучи да биде меѓу првите кои што ќе биде тетовирано страна на тату мајстор. Како ти го изучуваш овој занет? Кој беше твојот учител? Секако да ги дознеш сите овие? Учител мој беше дечкото што ме тетовираше. Има студио во Скопјанка, Боби се вика, исто именјак мој. Ке него почнав да се тетовирам. Имав негова голема поддршка, он мене многу ми помогна во моментот на учење, нели, стерилизација, игли, набавки и ред други работи. И, нели, кога веќе почињаш да навлагаш, веќе луѓето според твојата уметност, нели, стануваат посигурни и кога ќе дојдат веќе, нели, не те прашуваат, туку се консултираат со тебе за да ти им дадеш некоја идеја плюс. Така. Верувам дека има доста интерес, како што каже и самиот, за тетовирање. Голема, да. Но кои се основните правила кои што едно студио треба да ги има и да ги почитува за да може соодветно да одговори на барањата на... Основните правила се хигиената. Најголем делот е хигиената. Значи, мора да имате професионални машинки, професионална опрема за тетовирање, стерилни игли. Веќе имаме игли за една употреба. Каде што завршуваме со работа, фрламе се тоа што е, нели,
работиме со органски бои. Што значи тоа? Дека се безопасни за безопасни, човековото тело? Да, колку значи, се трајни? Трајни се до крајот на животот. Треба ли да се поправа, да се со тек на време? Не, со тек на времето немате простор за поправање, туку имате простор за правење на друга тетоваж. На друга тетоваж. Да. Како се негуваат тетоважите за да изгледаат? Значи, ово? Процесот на негувањето е послем тетовирање, се завиткува нели, раката со пластична фолија за да се затворат порите. Колку време треба да биде така? 2 до 3 часа. Добро. Значи, ја вадите, ја миете со бебешки сапун и после тоа потребувате aftercare крема за тетовирање. Се случува ли некој да биде незадоволен от тетоважата и да се покае? Да се покае, има незадоволни. Мислам дека проблемот не е до артистот, туку проблемот е до... Не знаат што сака. Да. Ке дојде, па, нели, ај ова, па чеке дај да додадеме уште ова и веќе тука се губи основата и самиот, самата слика. Ги прашуваш ли ти клиентите кои што доаѓаат кај тебе колку се сигурни дека сакаат да носат тетоважа до крајот на животот? Па обично знам дека се сигурни пошто не се тетовирале еднашка. А да. Тој прв пат што доаѓа веројатно со него има посебен разговор. Посебен, да, да. Каде сакаш, што сакаш, прва ти е, па нели дај размисли. Кои се, да, кои се твоите омилени тетоважи кои што ти сакаш да ги... Омилените тетоважи во последно време се колор тетоважите без разлика на големината. Да, значи работиме нели се, црно-бели, големи, мали, али колорот некако ми е најинтересен за работа. И особено големите тетоважи, колку време најдолго си поминал тетовирајки одредена личност? Па одредена личност на фестивал, обично или на фестивали имаме момент каде што може да го истакнеме своето јас околу сликарството, али негде отприлика околу 6 до 7 сати на една сесија. Да, 6 до 7 часа велите. Значи ете тоа најчесто се случува на фестивали, на конвенции, кои што за среќа ете имате можност да ги посетувате, но не само да ги посетувате, туку да се вратите од таму и со награди, голем број на награди секако во последниот период за да, за тебе и за твоето година, студио да. Беше плодна. Да, оваа година беше некако најплодна сега за сега. Да, во февруари освоивте 2 места, прво и второ на меѓународната конвенција во Нови Сад. Нови Сад, да. Каде што исто така имаше голем број на тату мајстори кои што работеа и покажуваа, но вие те успеавте прво и второ место. Какви тетоважи таму се правеа? Таму тетовирав олдскул тетоважа. Исто во боја и мала тетоважа во колор на мене. Сам си ја тетовирав и таму си освоив прво место. Сам себе се тетовираш. Да. Добро. Прво место секако ете кажавме зашто беше, но пота идете на прво и второ место за мала тетоважа исто така во Германија. Липштад, Липштад, Германија. Да. Да, фестивал многу добро организиран, многу задоволни. Не очекувавме дека ќе добиеме награди. Повторно. Идеме со колешкиве, колегите од студиото и таму нели си се тетовираме и си добиваме награди. Сами себе си се тетовирате еден помеѓу друг. Добро. Потоа е повторно после месец дена исто во Германија, само во Кајзерслаутен, уште една награда која што секако трета награда, но сепак исто доста значајна за вас. За мене да, најзначајна. Да. Учествувате често ете и во конвенции оваа година и во Бугарија, Холандија, се со цел секако да го надоградите и вашето знаење да го ете вреднуваат вашиот труд и вашето искуство и останатите кои што веројатно се непристрасни во однос на оценувањето, тука не познавате никој, сепак се гледа најдобриот, се гледа тој кој што највешто ја работи најбрзо и најсоодветно. Тука можеме нели на тие фестивали кажувам да се истакнеме самите до кај сме, што сме и колку можеме. А и убаво е кога ќе видите и другите тату мајстори па, како работат да се разменат искуства. Да, голем многу има артисти што нели преку стотина артисти се, каде што стапувате во контакт и гледате еден дел од нивниот начин на работа, па утре нели и вие ќе го примените. Така да искуството е секој случај многу поубаво кога се има таков еден фестивал. Да. Што се може да видите таму и да забележите, веројатно е интересно и само вие може да го знаете тоа колку луѓе доаѓаат со тетоважи најразлични, но ете има ли некоја посебна тетоважа која што ти ја имаш видено на нечие тело? А ете тебе да ти остави најголем впечаток. Германците се луди. Значи не знаете тоа, не можам да го опишам, тоа само се доживува моментот кога ќе го видиш дека е цел истетовиран. Цел и на лице. Цел на лице, очите, белките му се обоени. Значи добиваш една ситуација каде што мислиш дека збориш со сосема некоја трета личност. Осудувани ли се за таквите тетоважи во европските земји? Па, дали се осудувани? Стално сме осудувани.
И јас што нема можда толку знаете како постарите или некој ви го каков. Целиот сишкрат. Затвореник. Да, а во однос на работните места, колку тешко ете добиваат работно место луѓето кои што имаат голем број на тетоважи? Дали се уште постои дискриминација? Да, да, се уште. Пробуваме тоа некако да со колегиве да го искомуницираме, да го направиме да не биде тоа така, но за жал уште луѓево не можат да си добијат работно место затоа што направиле некоја малечка тетоваж. Има ли кај нас некој кој што се охрабил да си тетовира на лицето? На лицето да. Има. Има. Постојат во Македонија и такви има, да. Момци, девојки, да. Дали станува збор за повозрасни, помлади, кои се тие? Па видете 22 до 35 години, таа е таа најлуда генерација во моментот каде што се тетовираат или по цело тело. Да. Кое е најчудното место на човековото тело каде што си добил барање да се тетовираш? Добро прашање. На женскиот полов орган. Женски. Да. Каква е реакцијата од твоја страна во тој момент и како ти тоа? Ние сме професионални, си ја работиме работата. Едноставно, кој каде ќе побара, таму добивате тетоважи. Негата на тие тетоважи каква? Иста е како и на цело тело. Постојат ли сега методи во последно време на отстранување на тетоважите и колку се тие ефикасни? Дали се одлучуваат исто некои од оние кои што носеле некоја тетоважа подолго време да ја отстранат или пак да ја покријат со друга? Отстранувач има, ласерско отстранување на тетовирање има, но мене не ми иде во нели во прилог, мене ми е поубава старата тетоважа да ја покријам со друг. Го има тоа, нели знаете, младиве направиле некоја буквичка, буквата од дичкото, па ајде не сме заедно, ајде да ја покриеме сега, така да доаѓаат за покривање. Ласерски има отстранување. Не е баш она, мислам дека 100%-тно, али тој што доаѓа може да нешто ласерски да извади, па за да си направи друга. А дали некогаш си одбил некоја тетоважа да ја направиш? Не, не се десело да одбивам. Ниједна тетоважа. Оставаат ли некогаш? Ми било предизвик да ја направам секоја тетоважа. Оставаат ли некогаш можеби на твојата имагинација некој ти што ќе посакаш да нацрташ и, тој твој печат да го носат цел живот? Има, има, да, има так, има так. Или некогаш ќе дојдете со една замисла, па тука нели со консултација моја ќе направиме сосема трета измена, но секако човекот ќе биде среќен. Да, која била најинтересната тетоважа која што имаш направена? Најинтересна тетоважа, не знам, имам многу. Имам обично овие маличкиве, така фенси тетоважички во боја ми се така поинтересни, поштост. Каде најмногу боли да се тетовира? На кој дел од човековото тело? Најмногу боли нели на местото каде што имаме завршетоци на коска и ребрата, главата. Сегде боли. Секаде боли, но се издржува. Се издржува, таа е некоја минимална болка. Нели ама кога ќе седнете да се тетовирате, не ја осеќате, пошто сакате да направите нешто. Да. И тука желбата е поголема. Во секој случај е интересно, ете верувам дека и на гледачите им е интересно да слушнат, има такви кои што ќе осудуваат, има такви кои така. Што во секој случај ќе го оправдуваат, а можеби и ќе посакаат да се тетовираат. Оно што вие го правите секако ја покажувате и вашата хумана страна во однос на поддршката која што давате за SOS детското село, направивте да навистина убав интересен хуманитарен настан, може ли да го споделиме и тоа со гледачите? Два дена имавме да хуманитарен ден. Сите тие донации беа за децата во тоа СОС, детското село. Мислам дека успешно поминавме, задоволни нели и ние и децата. Им купивме прибор ученички, тоа им требаше. Моли ви пенкала, така да мислам дека беа хепи. Ние бевме исто супер задоволни, пошто имавме доста луѓе што сакаат да донираат пари за и да се црта, така да многу поминавме, така да мислам дека секоја година ќе го повторуваме ово. Колку луѓе работат во твоето студио и каде се тие едуцирани? Нели, јас сум мастерот, четири девојчиња во моментот сме, практиканти што учат, така да ќе видиме нели како што ќе иде понатам. Да, во секој случај јас ти благодарам што беше денес заедно со нас. Ми беше драго што беше наш гостин и што поразговаравме нешто повеќе околу тетоважите, сето тоа како иде процесот. Верувам одблиско малце успеавме да ја доближиме оваа професија така. И сето тоа што го одбираат оние кои што сакаат да се тетовираат, верувам дека пред се сите тие што прават избор да бидат тетовирани се спремни сето тоа како што кажавме да го носат до крајот на животот, да. И да уживаат пред се во тоа и во погледот како на своите тетоважи, ти ги имаш на вистина многу, колку досега? Не знам.
Не знаеш. Без, тешко прашање. Да, броеше до одреден момент, верувам не, и готово. Не, не ги броев. Знаеш, само онака, ајде да ова да го направам, она да го направам. Стално нова идеја, како што кажа. Ти благодарам многу, Бобин, беше чест и задоволство. Драги гледачи, тоа беше еден навистина интересен разговор, малку да разбиеме од темите кои што се секако поврзани со здравството, тетовирањето било и останува и понатаму предизвик за голем број на луѓе кои што сакаат да имаат тетоважи по своето тело и одредени настани да ги забележат на делот своето тело. Тука се тату месторите кои што барамите во Македонија ги има. Боби Кузмановски, еден од поуспешните кои што изминатата година успеа со своето студио голем број на награди и признанија да собере на европските конвенции кои што се организираат за тетовирање. Ние и понатаму верувам дека имаме вакви интересни теми кои што вие ќе ги следите и ќе ве информираме за сето тоа што се случува.